Во ковид одделението на интерно во изминатите 24 часа е примен само еден нов пациент, со што бројот на хоспитализирани во моментот е 16, во однос на клиничката слика од 5 пациенти кои што до вчера беа на постојана кислородна подршка, денес само кај еден пациент е регистрирана потешка клиничка слика и потреба за постојана кислородна подршка, информираат од Обшта болница со проширена дејност Кочани. Бројот на активни случаи во Кочани се движи околу 250, а радува податокот што голем процент од кај пациентите се со лесна клиничка слика и без компликации. Во Штипското инфективно одделение во изминатото денонокие е регистриран еден починат пациент од Кочани на возраст од 78 години. Таму се лекуваат пациенти со потешка клиничка слика, па затоа инфектолозите апелираат до граѓаните да извршат имунизација заради заштита на своето и здравјето на луѓето околу нив.